Објектот на Македонската филхармонија треба да биде готов до крајот на оваа година. Комплексот Плаошник ќе биде завршен до 2018 година, а интензивно се работи на изградбата на Турскиот Албанскиот театар во Скопје. Ова се дел од објектите кои се градат или обновуваат со поддршка на Министерството за култура, кои значат збогатување на културната понуда во земјава. Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска при вчерашната посета на реконструираниот дом на култура во Кисела вода, заедно со председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, зборуваше за проектите од областта на културата на кои во моментов се работи. Филхармонијата година ќе се заврши? Да, филхармонијата година, да, интензивно таму више, мислам, на интериерот се работи. Така, така. Плаошник следната година ќе се заврши? Плаошник 2018. 2018 ќе биде. Следната негде при крај, да, а 18 па веќе таму фасадите се работат. Мислам, затворена карабина, нели, со покрив, со фасади, останува уште сега интензивно работиме на Богословскиот факултет. Инаку целиот останат комплекс е завршен со фасада и со затворена карабина и потоа одиме во делот на интериерот. Одлично, доста крупни проекти имате. Да, имам и цело партерно уредување кога станува збор за Плаошник. А тука ќе се заврши, да. Околу црквата, околу новите објекти. Ќе се откријат сите мозаици, или, што беа пронајдени. Археологијата исто така ќе биде поставена, така да ќе има едно партерно прекрасно уредување. Значи, со... Министерката подсети дека се инвестираше во нови театри во Валандово, Гевгели и Велес, со цел да се поддржи локалниот културен развој. Со Струмичкиот докаде? Струмичкиот интензивно. Знам се каде таму се работи. Да. Па првата половина на следната година се планира да се заврши Струмичкиот театар. А со Охридскиот што требаше тоа идено решение? Да, идено решение избравме, заврши комисијата со работа неделава. Ќе ги објавиме резултатите и потоа ќе одиме на втората фаза на избор на проектантска куќа која што ќе го проектира проектот. Интензивно се работи и на Турскиот и Тетовскиот театар, додека пак Албанскиот театар е под целосно реновирање. Турскиот во карабина се заврши? Да, турскиот до крај на јули. Карабина. Значи завршува нашиот дел, затворена карабина. Веќе ви со директорот, тука мислам дека на турски татар, веќе имаме и интензивни разговори со турската страна, кој што веќе ќе инвестираат во останатата фаза. Карабината се заврши крај сега или? Крај на јули. Крај на јули скоро се заврши, да. Да. И после очекуваме турската страна малку се да почне, да. Они докаде се? Па има нов министер, пред малку разговаравме, меѓутоа градот Истанбул ќе учествува со еден дел, например, салонот и сцената, кој што не е ни малку, тоа негде над милион евра учество. Сме во преговори, ќе се дефинираат наскоро да видиме колку, во кој дел ќе учествуваат Министерството за култура и туризам на Република Турција. Наскоро нови објекти треба да добијат и драмскиот театар и театарот комедија. Од култура велат по три неуспешни тендери Министерството со собствени средства ќе гради новата зграда на театар комедија, додека за драмски ќе се објави нова постапка за избор на градежна фирма. Македонската опера и балет ќе добие комплетно реновирана сала, најави министерката. Да интензивно работат, веќе почна и се планира од септември да се влезе во новата сала. Во моментот се работи. Во моментот се работи. Да. Значи таму и филхармонија и македонска опера и балет. Македонска филхармонија се гради, македонска опера и балет се реконструира. Да, целата сала. Тоа вака како во овие години што има во театриве инвестиции. Проектот со кино мрежата е доста успешен. Направени се 20 кина низ градовите во државата, онаму каде што досега немало таков објект за кинопроекции. Исто така продолжуваат и откупите на слики од македонските ликовни уметници. Па три години веќе поредни, 2014, 2015 и ова 2016 имавме три откупи. Се откупија негде околу 145 уметнички дела досега и околу 42 скулптури. Тоа се оние скулптури во мал галериски формат. Негде на постојаните постапки што ги поставуваме. Така да вака е тоа доста солидно, мислам, бројка на откупени дела. Дело тие откупени слики ги поставивме во нашите национални поставки, а дел сега со одлука на влада, бидејќи вршевме истражување и бевме во посета на многу институции државни,
така да се направи една распределба од откупените слики и ќе се предадат на државните институции. Министерката вели позитивни ефекти се забележуваат и од летниот културен бран, проект во кој што годинава се вклучени 31 општина во кои ќе се одржат повеќе од 100 културни настани. Се најавува и културна зима, особено во местата кои имаат зимски туристички потенцијал.